Гласот е граѓанско, а не партиско право, порача Цивил од Штип. Се разбира, изборите во изминатите неколку години ги гледаме како процеси во кои има премногу уцена, премногу измами, премногу притисоци, а се разбира и огромно влијание имаат коруптивните дејства на партиите на власт. Поради ова, Цивил иницира серија трибини на кои се разговара за слободни избори и слободни граѓани. Тоа што ние го правиме како организација е да ги охрабриме граѓанките и граѓаните да го знаат, да го научат, да го знаат, меѓутоа и да го одбранат своето гласачко право, со тоа што ќе станат граѓански набљудувачи во овој процес. А нема слободни граѓани без слободни новинари и медиуми, потенцираат од Цивил. Медиумите општо секаде во светот се круцијалниот фактор за слобода. За жал, во Македонија медиумите се такви какви што се, главно заробени, под стриктна контрола на власта, и во етнички македонскиот и во етнички албанскиот блок медиумите се строго контролирани. Досега Цивил на оваа тема разговарале со граѓаните на Куманово, Охрид и Битола, а следна дестинација им е Гевгелија.